Со измените и дополнувањата на Законот за данокот на додадена вредност се укинува можноста како даночен период да се смета календарската година, поради што сите годишни ДДВ обврзници од 1 јули 2014 ќе преминат во тримесечни ДДВ обврзници. За прв даночен период во 2014 ќе им се смета периодот од 1 јануари до 30 јуни годинава и истите за овој даночен период ќе треба да поднесат даночна пријава и да ја платат ДДВ обврската најдоцна до 25 јули 2014. Даночните обврзници кои ќе преминат од годишни во тримесечни ДДВ обврзници треба да се прилагодат за електронското пријавување на данокот на додадена вредност преку системот е-даноци. Во спротивно, нема да можат на време да ја поднесат ДДВ пријавата во Управата за јавни приходи.